Коритото на Отиња се гради брзо и ефтино. За помалку од еден месец, централното градско подрачје веќе има нов лик, и тоа за многу малку пари. Градиме брзо, ефективно, ефикасно и пред се квалитетно. До сега се потрошени околу 3200 евра пари, тоа е речиси градиме џабе. За помалку од 15 денови комплетно ќе се заврши и вториот дел од коритото. Втората каскада пред самата црква, должината на минор коритото е околу 215 метри. Се очекува до крајот на идната недела, односно пред почетокот на пастрамалијата, таа веќе да биде завршена. Комплетен ефект треба да се постигне со поставување на неколку мозаици. На пример, постои размислување на градоначалникот спроти општинската зграда да се направи мозаик од камен, значи во боја, кој што ќе биде апликација на македонското знаме. На пример, пред црквата Свети Никола да се направи крст, кој што ќе биде дополнително хортикултурно засаден со цвеќиња во форма на крст и така натаму. На трансформацијата на грдото Пајче во Лебед, односно на руината во убав и среден простор, никој не е рамнодушен. О, тоа е недозволено, него превише. Превише, тоа е супер направено. Има таму патека, има тротоари, има клупи, има се. Да си седнат да одморат. Приступачно е, направено е за клупи за одмарање, за да уживаш, да го посетуваш, да го осетиш доброто, оно што е направено добро за граѓаните и за градот. Овој простор овде првично требаше да чини 2,5 милиони евра за изградба на паркинг и платформи. Наместо тоа, сега градот има место за прошетка, релаксација, одмор и фотосесии за само 3000 евра. Потврда дека за убавина не требаат пари, туку желба, визија и работа.